Во следното коло од пролетната полусезона, Баскет Дино е домакин во два надпревара, а во исто толку гостува. Во рамки на второто коло од третата македонска кошаркарска лига, Баскет Дино в недела во Куманово ќе се сретне со Михајловски. За остварување на амбициите на кочанскиот представник, му се потребни бодови во ова гостување по минатонеделниот висок пораз во Струга од Срндрим. Ден предходно пак, екипата на Сашко Лазаров во конкуренција на М14 му гостува на Борец во Велес. Домашните надпревари ги играат екипите во М18 и М16. Во М18 лигата, во спортската сала кај гимназијата Лјупчо Сантов, Баскет Дино се среќава со екипата на Гоце Делчев од Штип. Надпреварот се игра в сабота со почеток во 18 часот. За сигурно место во плейофот на кочанските кошаркари им е потребна победа во овој надпревар пред својата публика, а во овој меч ќе бараат и рехабилитација за дебаклот во Скопје од екипата на Мазата. Недела со почеток во 11 часот, Баскет Дино во рамки на М16 лигата ја пречекува екипата на Илинден од Скопје. Тој надпревар е закажан за 11 часот.